Ако некогаш посетите некој светски концерт на фламенко музика и ако на гитарата на која свири уметникот забележите македонска етикета, веројатно ќе се запрашате кој ја произведува. Ова е велешанецот Благој Панов. Веќе 20-тина години во својата работилница тој изработува класични и фламенко гитари со светски квалитет. За себе вели дека е единствен во светот кој изработува гитари според проект. Јас со инструментот гитара се бавам со 6 години. Покрај моето школување, средно и паралелно школување на музика и на техника, моментално во тоа време немаше и академија за класична гитара да се продолжи школувањето, па мора да се запишив на техника, на мажиски факултет, каде што тие два споја овозможија до еден невероватен спој за изработка на концертни класични гитари. Јас сум, може би, единствени во свет што прво изработувам проекти, кои што претходно покажам на тоа, а од самите проекти, при статички прорачуни, ги изработувам и самите концертни, класични гитари и фламенки гитари. Занаетот го учел сам, читал литература, своето знаење го надградувал преку интернет, а латките ги порачувал од светски познатите фирми за изработка на гитари. Желба ми е да бидам на врвот, светски, конкуренција на светските лутерси. Познате дека шпанците се доста добри изработувачи на инструменти, али они не изработуваат на овој начин. Ја изработувам по пат на проекти, а они ги изработуваат по пат на традиција, фамилијарни традиции кои што имаат 100 годишни традиции и искуствено изработуваат таков тип на инструменти. Овој инструмент потекнува од лаутата. До ден денес гитарата не е доволно истражена, вели Панов. Затоа тој планира да направи експеримент и да произведе гитара која ќе има посилен звук од традиционалната. Ја имам идеи, може би понатака ќе ги прикажам тие, да се изработи инструмент со така наречени, може и да се примени на другите инструменти, стреласти кодови. И со употреба на double top спрус, дупла даска, на одредено расстојание од 20 до 25 мм, се употребува една звучна даска, која може да се овозможи звук од 30 до 40% појак. Државата треба повеќе да се интересира за нас кои имаме специфични и ретки занаети, вели Панов. Најголем проблем му прави увозот на дрвото од кое ги изработува гитарите. У Република Македонија постат високи царини кои што тешко можеш да се носиш со купување на материјалите. До 50 евра не се платят царина, над 50 евра се платя 18%, 19% царина и плюс 7% за дрвото, кој што ти овозможува никаква перспектива. Негова неостварена желба е да отвори школа за фламенко гитара и танц, каде во исто време би се изработували инструментите. Вели дека првите големи пари до кои ќе дојде, ќе ги инвестира токму во тоа. Моја неостварена желба е, навистина, да се најде на локација не во Велес, во Скопје. Скопје е поголем град. Македонија е сиромашна земја, па моите гитари се скапи за домашните влюбеници во овој вид инструменти, вели Панов. Нивната цена е помеѓу 7 и 25 000 долари. Тој открива дека две негови гитари веќе се наоѓаат во Шведска, а на нив свират најдобрите фламенко и класични гитаристи од таа земја. Но Панов не се откажува од својот занает. Ќе го работи додека има сила, а се до тогаш земјава ќе има на светската мапа на рачни изработувачи на гитари.